Да ни кажеше некој дека пред 7-8 години ќе го направевме будала, ама ете дојде и тој ден. Продажбата на електрични автомобили ги надмина дизелите. Ако нивното учество во 2017 година беше цврсти 47,5%, сега падна на скромни 14,7%. Истовремено, продажбата на електрични, хибридни и во многу мал број возила на природен гас толку нарасна според податоците на АСЕА, кои опфаќаат 30-тина европски земји, на повидок е нова целосна доминација. Секако сѐ зависи од степенот на економската развиеност на поединечните земји, но трендот е јасен. За кратко време бројките толку ќе се акумулираат што ќе зборуваме за еден друг автомобилски свет во кој царува електриката. Секоја анализа ќе докаже дека една од причините за тоа се дебелите државни субвенции кои ние сѐ уште ги немаме, но не е само тоа. Според Европската асоцијација на автомобилски производители, од почетокот на годината во земјите што тие ги покриваат со статистиката се продадени 560.000 чисти електрични возила, за разлика од дизелите кои освоија за 10.000 помалку купувачи. Бензинците сѐ уште добро ќе се држат, бидејќи мора да останат на пазарот, барем уште цела деценија. Како стојат работите, тие порано ќе го напуштат приматот, но вистинското прашање е каде сме ние. За жал, одговорот на него нема да ни се допадне.